Коронавирусот зеде уште 8 животи. Бројката на заболени во последното деноноќие е 196, потврдуваат од Министерството за здравство. Кривата на заразени никако да добие надолен тек. Со исклучок на податоците од вторникот, кога се евидентирани 89 заразени, во последните 10 дена бројката на дневно ниво е троцифрена, а за две недели купниот број на заболени се искачи на 1773. Се пополнуваат и болничките кревети, но здравствените власти уверуваат оти засега ситуацијата била под контрола. Од првата обшта болница што стана своевиден ковид центар 8 септември, велат дека поради очекување на повеќе пациенти на кои им е потребно болничко лекување, ги зголемуваат капацитетите. Во колку има поголем број на пациенти, тогаш ќе отвориме ако треба и уште 2-3 одели. Значи се со цел да бидат сите пациенти кои што ќе дојдат во болницата да бидат грижени. Се обезбедени и некои, значи од медицински персонал од клиника, исто така ќе ни дојдат на помош и некои доктори од интерна медицина кои што сите ќе бидат вклопени, значи кај нас во болницата и ќе бидат во служба да бидат грижени и да бидат значи во третманот на сите овие пациенти со коронавирус позитивните. Коронавирусот и денеска не ги одмина функционерите. Градоначалникот на Газибаба Борис Георгиевски потврди дека е позитивен на COVID-19. Откако завршил во болница поради болки во градите, со деталните прегледи било констатирано присуство на коронавирусот. Георгиевски бил на лекари во претходните денови поради проблеми со бубрезите, а сега е на инфективната клиника во стабилна состојба, потврдуваат од општината. Градоначалникот во моментов е на инфективна клиника во стабилна состојба, а неговото семејство е во домашна самоизолација, без никакви симптоми поврзани со коронавирусот. Исто така, во текот на вчерашниот ден е доставено известување од вработено лице во општината, чиј тест за COVID-19 е позитивен. Таа е во стабилна состојба, без симптоми и целосно ги следи препораките на лекарите и епидемиолозите. Со коронавирусот претходно се зарази и градоначалникот на Чаир Висар Ганију, а Горанчо Крстев, што раководи со општината Чешиново-Облешево, беше првиот функционер позитивен на COVID-19.